Јас сум Суел Муртезани, работам во градежништво, значи градинар. Работам во зграда. За курсов развав преку Facebook, таму се видов некои фајлови и се заинтересирав и многу сум задоволен. На курсов научивме многу работи, но јас се определив за екстериер и направив една куќа на екстериер. Од професорите многу сум задоволен, многу добро ме научија и многу добро се однесува со нас. Дипломата е многу важна за мене, пошто со таа диплома може да работам и други проекти со тоа што не научија нашите професори како.